кога во јуни месец 1989 година со селаните и потомци на легендарниот војвода Јордан Пиперката ми побараа да напишам епитаф за неговиот споменик, не можев ни да предпоставам со каков лик од нашата историја ќе се стретнам, макар што доста знаев за Јордан Пиперката од песните испејани за него. Потрагата по податоци за овој истакнат борец и заштитник на луѓето од злунчалите, тогаш ја почнавме од неговото родно село Козица. И сега приказката за оваа емисија ќе ја почнеме точно од неговото село. Откако водачот на Брсјачката буна во 1880 година, чие седиште се наоѓало во Кичевско и Демирхисарско, Илија Делија одлучил да се предаде за да ги ослободи луѓето од одмаздата на Аскерот. Од неговиот заменик, Ангеле Танасковски, дошол во блиската планина Лопушник, каде што формирал своја чета. Според кажувањата од постарите луѓе во ова село, прв војвода е дојден Ангеле Танасковски од цер, кој во исто време формирал чета во ова село и се движеле на овај реон, фактички. Не само во ова село, тие може да се движеле и во други делови на овај реон. Шетајќи во реонот на планината Бистра, фактички дел од Бистра се вика Думовица планина, на една чешма, се пиејќи вода, сам се ранил со своето оружје, нагант нешто носил, не знам што. И после тоа видел дека не може да оди подалеку во други делови на реонот, се вратиле назад кон селото до Шугубица. Местото викано Преслоп, застанал и сам им предложил на дружината своја да ме оставете ме овде, да ќе седам, ќе се хранам со дел од шумски плодови и ќе им кажите на селаните од селото да ми носат јадење овде све додека се опоравам. Во меѓувреме турскиот арске шетајќи во низ атарот на село Дешугубица, и тие навалиле да берат јаготки и го нашле во папрадот каде лежи ранет човек. И се го зеле со себе на ова место викано Суа Смрека. Не могли да го носат подалеку до село, тука го заклале. Откако го заклале, ја зеле главата на Ангеле, ја однесле во село Дешугубица, пред селаните да видат дали овај човек е роден во ова село или од друго место. Така турците го пронашли и го убиле. Неговата глава ја носеле од село во село, но не за да ја покажуваат како трофеј, туку мислеле дека некој ќе писне од бол и ќе дознаат од каде потекнува тој и ќе се одмаздат. Меѓу тоа селаните се воздржале и аскерот им наредил да одите телото на овај борец, како го навикале Комита, војвода, на тоа место е горе нацело да го погребите. И од тој ден се вика ова место овде, точно гробон Ангелев. Каква е врската меѓу Ангеле Танасковски и Јордан Пиперката? По предавањето на Илија Делија, кој бил водач на Брсјачката буна, неговиот заменик Ангеле Танасковски, кој бил учесник и во руско-турските војни и добил високо признание медал од рускиот цар, Ангеле дошол точно овде. Зошто? Затоа што повеќето од неговите војводи и истакнати борци биле точно од ова село Дешугубица. Дошол овде, ја формирал четата, во која чета бил еден од комитите и Дуко Тасев. Подоцна
Дуко Тасев е соборец на Јордан Пиперката, заправо. Јордан почнува во четата на Дуко Тасев како комита и после, веќе знаеме, станал познат војвода. Според тоа, инспирацијата за борба, примерот за јунаштво, примерот за бесстрашност е точно кај Јордан Пиперката црпен од овие двајца познати јунаци од Брсјачката буна, Илија Делија и Ангеле Танаскоски. Ангеле Танаскоски, кој што е единствен наш војвода, кој има два гроба, бидејќи овде некаде му е закопана телото, а главата му е закопана во селото Цир и до ден денес е отделен. И не само според кажувањето на старите од овие места, туку и според скудните податоци што ги имаме, сепак се чини дека првата комитска чета на овие простори е точно тој Ангеле Танаскоски. Уште од стари времења на овие подрачја постојат податоци дека имало неколку ајдуски дружини, од кои што двајца познати арамбаши како што се Перван и Продан од село Карбуница, дури на старет ден го нападјале Кадилакот во Кичево. Па од овие села е познатиот Арслан Арамбаша, познатиот Дамјан Арамбаша, познатиот Корун Арамбаша. Меѓутоа, ние овој пат почнуваме со приказка за еден од нашите добро, може би и најпознати војводи во илинденскиот и цел друг период, Јордан Пиперката. Луѓето од ова место од секој пат имале бунтовен дух. Во овие места од секој пат имало комити, од секој пат имало ајдуци и од секој пат имало борби. Така само во 5 горнокопачки села за времето на Илинден имало 5 комитски чети кои што и се добро познати на македонската јавност. Од селото Душугубица е четата на Крсте Копачки, од Подвис е четата на Арсо од Подвис, од Лавчани е четата на Наќе, од Козица е четата на Јордан Пиперката, од Врнештица е Ванчо Србакот. Така да луѓето постојано барале начин како да доскокнат на зулумите. Незаборавниот војвода, кој уште за својот живот постана легенда за народот, страф и трепет за аскерот и зулумчарите, Јордан Пиперката е роден во селото Козица Кичевско на 23. јуни 1870 година од татко Силјан и мајка Божана. Уште како дете бил буен и храбар, но и доста лут, а неговите реакции се манифестирале така што поцрвенувал како пиперка, поради што неговите другари му ставале надимак пиперката. Кога подпораснал малу, во селото често се сукобивал со собирачите на спахилак, што особено неговите родители ги загрижувало и одлучиле да го пратат да учи во Битола, на занает, а подоцна и да го испратат на печалба. Некаде на овие места во минатото се најдувало селото Слп, од кое денес нема ни трак. Тоа било токму и непосреден повод за Јордан Пиперката да земе пушка в рака и да замине в шума. Тоа бил настан кој се случил токму на патот каде што преминувало Битола за Кичево. Жителите на селото Слп биле познати по тоа што честопати ги пречекувале патниците и пазарчите кои минувале од Кичево или Битола и им ги земале парите. Во времињата, кога младиот Јордан Пиперката, заедно со другите селани од Козица, деновите ги минувале во аргатување или криење од зулумчарите, многу арамиски и качачки банди пљачкосувале низ рисјанските села или ги пречекувале и ограбувале селаните по мостовите или превоите.
особено во тие тешки години, биле осилени арамиите, Муарем Ага, наречен Ремко и Зулко, а најголеми биле бандите на Ислам и Бетир од Гарани, Тафир од Зајас и Рустем Ага од Дебар. Покрај нив, особено се истакнувале со пљачкање селаните од селото Слп, кои во соработка со албанските разбойнички банди на Билјал Баланца, Тахир Толја и Најљам Чауш грабеле и пустошеле каде ќе стигнеле. Дедо ми Јордан, идејќи од Битола за село, кога каде шо работал као калфа во Битола, кога го исплатиле парите, решил да си иде в село, поминувајќи тука, покрај селото Слп, го начекуваат сопјани кои биле познати по пљачкање, му иземаат парите, го претепуваат. Јордан, пошто бил доста лут, отука, наместо да оди в село, он се враќа во Битола. Оди кај пријатели и други луѓе што ги познавал, позајмува известна сума пари и купува една пушка и по известно време се враќа назад према Козица и према Слп тука и чека они заптиите што го збирале, што го начекали, што му изеле парите и со неколку истрели и убива двајцата, им взема тоа што имал во ним и се враќа пак назад со тоа што од тогаш почнува неговото движење за комита, не можел да се врати в село, е баран секаде, така да тоа е причината што Јордан, иако бил миролјубив човек, морал да одбегне и да стане комита. Постои и друга верзија, според која Јордан се враќал од Кичево и овде некаде го сретнале турци од селото Другово, го натепале и му ги зеле парите, па тој навреден од тоа одлучил да се одмазди. Сушност, за него не било битно само тој да се одмазди, колку што бил загрижен поради тоа што такви нешта се случувале речиси секој ден, и штом веќе го натепале и ограбиле, тогаш што ќе биде со постарите, жените или децата, кои ќе бидат жртви на такви или слични напади, кои биле се почести и се пожестоки. Јордан бил од оние луѓе кои ги боли секоја болка на својот народ, исто колку и неговата, и кому му тежи секоја солза одроната од очите на своите луѓе. Турците веќе почнуваат да ја оценуваат главата на Јордана. Тие почесто почнуваат да му праќаат потери, да даваат награди за неговото фаќање или убиство. На ова место во една пригода Јордан разбира дека по него е вршена потера да се фати, да се утепат и се испратени двајца турски аскери за да го фатат. Меѓутоа Јордан тоа го дознавува и се одлучил да ги пресекат нова место тука, пошто овде било така пригодно и тесно. И турците како иделе од град на коњи, и Јордан им излегол пред ним. По чисто турски, пошто Јордан зборел турски, и прашал каде одите. Тие му рекле дека одиме во Козица да го бараме Јордана, а тој праша зашто вие. Тие рекле да го фатиме или да му ја скинеме глата. Тогаш Јордан ја трнал гунјата, визвал малирот и им рекол, еве го Јордан пред вас. Тие немале време ни да трепнат, тој со малирот и утепал двајцата. Тогаш фатил со сабјата, им пресекол глаите, им клал во дисање и конјите им вратил назад в касарна. После тоа станала уште поголема потера. Нормално турците пратиле поброен аскер во овие села навака, кои вршеле терор и пљачкање. Сета оваа работа, овие работи што се случувале, ми кажувала и мојата мајка, и дедо ми, брат на Јордана, и сестра му на Јордана која беше жива до негде 60-те години.
Ја тоа можам да го кажам, што тие ми го кажале, што ми го пренеле. Бескомпромисниот Јордан секогаш прво ги убивал предавниците и кодошите, а потоа пљачкашите и зулумќарите, какви што биле арамиите, Байрам Лјуман, Полик Паша и други, поради што народот веќе почнал да го слави и велича во песни и приказни, а во селата бил пречекуван со цветиња и почести. Каква била популярноста на легендарниот војвода Јордан Пиперката, може да се види од настанот на 14. декември 1902 година, кога Јордан бил со четата во селото Брезово. Турците дознале дека Јордан е во Брезово и испратиле потера од аскери и башибозлук со муљазимот Адем Ефенди, кој почнал да го сардисува селото. Веста за сардисувањето на Јордана одекнала како бомба и цел народ бил на нога, а секој борец веќе ја земал пушката готов да замине за Брезово. Во студ и снег одречи си цел метар, за Брезово прва тргнала четата на Славејко Арсов од Дрмени, со многу доброволци од селото. Истата она чета, која едно време била испратена да го убие. Од Цапари, на помош на Пиперката, веќе итал Ѓорѓи Сугарето. Жителите од Смилево ги удриле селските камбани и се јавиле 150 селани да одат да му помогнат на саканиот војвода, а од Охридско кон Брезово забрзано марширале четите на војводите, Поп Христо и Тасе. За срдисувањето на Јордан се слушнало дури до Леринска баница, од каде на помош се упатил и војводата Давидов со ревизиската чета. Но што се случувало за тоа време овде во Брезово? Дека селото го сардисуваат турците, прва забележала брезовчанката Ленка и таа успеала да дојде до најдовата куќа во која бил Јордан и да му каже дека е сардисан. Додека Јордан се мислел што да прави, бидејќи имал болни борци, турците веќе го стегнале обрачот околу куќата и борбата почнала. Турците се обиделе да внесат мали деца и да дознаат колку мина се, но како тоа не им успеало, едното дете го убиле. Борбата продолжувала и селаните фатиле да го напуштаат селото. Адем стигнал пред куќата и фатил да вика и да се заканува дека ако Јордан сам не излезе, тој ќе влезел, ќе му ја пресечел главата и во Стамбол ќе ја пратил, а Јордан му се јавил и му рекол да причека да ги обуе опинциве, па ќе излезел. Тоа малу ги збунило селаните и брезовчанецот Ангеле загрижен му довикнал на Јордана да не се предава, бидејќи ќе стигнела помош. Јордан знаел дека не може уште долго да издржи, како што знаел и дека помошта не може да стигне така брзо, и им рекол на своите другари да се подготват за пробив. Тој ја зел запалената печка, ставил во неа неиспукани куршуми и барут и ја фрлил низ пенџере, а неговите другари нафрлале други предмети. Тоа не само што ги збунило, туку ги исплашило турците, бидејќи помислиле дека Јордан и комитите скокнале низ пенџерињата и фрлаат бомби. Во таа забуна, Јордан ја отворил вратата и со еден истрел го убил Адема и комитите истрчале кон долу. Така Јордан успеал да се пробие до Велмевци, каде стигнале и четите на Славејко Арсов, Сугарето и Езерската чета. По борбите на 2. август 1903 година во Кичево, во станиците се повлекуваат спрема селата Старовец и Карбуница и Вранешица. Турскиот аскер по секоја цена сакаше да се пресмета со востаниците и затоа со големи сили се упатил кон оваа местност. До пресудна битка дојдува на 4. август 1903 година токму на оваа местност Ѓурѓејца. Ова е атар помеѓу селата Кладник и Карбуница. Местоста Ѓурѓејца ги собра на едно место сите востаници и успешно го пречека турскиот аскер кој напредуваше од Кичево. Имено тука дошло до пресметка меѓу востаниците и војската и башибоздукот. Битката била крвава. Востаниците ги фрлиле своите пушки и заедно со бајонетите почнала пресметка гради в гради. Во тие тешки моменти, во таа крвава битка дошла веста од Демехисарско дека доаѓа Јордан Пиперката. Турците добро знаеле кој е Јордан Пиперката. Оваа вест внесла забуна и паника
меѓу башибоздукот и турската војска. Но од другата страна дошло и охрабрување на востаниците за доаѓањето на Јордан Пиперката. Во четата на Јордан Пиперката имало многу црштани од мало и големо црско. На 4. август 1903 година, во време на востанието, куририте јавиле дека голем турски аскер и башибозук од кај Кичево доваѓат према Ѓурѓевица горе да ги пали сите села наваму. Тогај на Сресело во ова село се собрале сите чети кои што броеле околу 300 души и тргнале околу 1 час од после пладне за Ѓурѓевица. Начело бил знаменосецот, знаменосецот од ова село, неоженен млад околу 20 години Блаже Блажевски, кој што погинува таму. Од ова село загинаа на Ѓурѓевица, загинаа тројца и двајца од големо црско и 12 души церани, сите се погребани во дворот на црквата во Кладник. Аскерот бил разбиен после 5-6 часовна борба, али на помош им дошел и Јордан Пиперката, кој што по еден час стигнал и бидејќи се враќал од Прибилци и од над Кладник од врвот Соцан отворил оган на турскиот аскер во левиот бок. Турскиот аскер, кога соочен со убиството на Сеферага, кога Сеферага, тој чувен злосторник, погинала, тој командувал со војската и со башибозлукот, и кога Јордан Пиперката од Соцан отвори оган, турскиот аскер се разбегал во безред и на тој начин е извоевана една голема победа и спасени се сите села наваму од башибозлукот и турскиот аскер од палење и од пљачкосување. Како кажува комитите кои ше учествувале таму, а беа од ова село, а грото комити беа од овие села, дека турците неколку недели кревале трупови кои што загинале на Ѓурѓевица горе. На тој начин е спасен цел овај дел вамо и однесена голема победа. Во групата со комитите најмногу биле од мало и големо црско и од други села најмногу од нив, затоа што тие најмногу го познавале теренот. Таму бил Јосиф Брисевски, таму Стојко Стојковски, таму Велко Бегот, што го викале, и други, и тие со него биле. Јордан уште во Плотунот бил тешко ранет со два куршуми во градите, затоа што напред одел. Комитите кои виделе опасност, одма после борбата, влегле во Церската река, која одма се наоѓа на 50 метри тука од кај што биле комитите, така да тргнале надолу по коритото на Церската река со борба со турскиот аскер, надолу за да можат да се излечат. Турската конница од Солп, по џадето долу, со брза трка одела да им го пресечат патот уште подолу. Борбата се водела жестоко, турците јуришале. Меѓутоа, во тоа време, од пукотниците се разбрало дека се води борба, комитските чети кои што биле зад овај рид горе, селата пространи и големо црско, на местноста наречена Свињишта, оттамо брзо дотрчале на врвот од крастата и отвориле огон на турскиот аскер кој што бил распореден по џадето. Се збурил турскиот аскер, во тоа време им се дало на комитите да можат да фатат влево и преку преслапта горе да се излечат. Јордан Пиперката, кој се водела борбата, нарамо го носел Јосиф Ристевски од Мало Црско. А од Стапница, како најискусен, држел од Мало Црско комитот, кој што бил постар и поискусен од другите, Стојко Стојковски, наречен Стојкаре. Го носеле до преодјалиштето долу и на то преодјалиште, кај преодјалиште Јордан починал. Веќе повеќе не бил тешко ранен. Тоге го ставиле и него и другите и се извлекле комитите преку ова преслап горе, преку Горна Загора. Сопјани одма виделе дека се погинати четворица комити, меѓутоа не знаеле дека Јордан Пиперкат, аскерот исто така не знаел. Ги оставиле тамо кај што се загинати. Вечерта во мракот, од Велмевци со коњи се дојдени преку преслапите што го викаме горе, земени се четворицата и однесени во Велмевци. Тамо се тие погребани. Во неравната битка погинати се четворица комити и то чувениот храбар војвода Јордан Пиперката од село Козица, Ѓорѓија Пуловски од Мало Црско и 20 бабинци Кузе и Милош. Веста за трагичната смрт на прославениот и омилен војвода, луѓето ја примиле доста болно и трагично,
и жените тогаш во знак на жалост почнале да врзуваат црни шами, додека денес генерациите славата за неговото дело ја пренесуваат преку многуте песни, па така и Јордан Пиперката денес е најопејаниот народен јунак по Марко Крале и Гоце Делчев, бидејќи за него се испејани околу 80 песни. Академикот доктор Блаже Ристески во својата книга «Македонскиот фолклор и националната свест» запишал дека единствениот најкомплетно завршен лик по Гоце Делчев во нашата револуционерна поезија е долгогодишниот комита, револуционер и војвода Јордан Пиперката. За ликот и делото на овој храбар војвода, академикот Блаже Ристески во истата книга посочува дека се одликувал со ретки умствени дарби и успеал да направи значени воени потфати што ги зачудувале турските офицери. Со својата смелост и бесстрашност, Пиперката бил неуништив и неуловлив, благодарение на снаодливоста и блискоста со народот. За Јордан Пиперката во својата книга «Македонски фолклор» се искажал и доктор Кидил Пенушлиски, нагласувајќи дека Пиперката е меѓу најпопуларните личности во нашата револуционерна поезија. И денес, и тогаш, Јордан Пиперката, исто како и Јане Сандански од поемата «Сандански на Рацин», во секое село, во секој град го знае стар и млад, а јас би додал дека за Јордана пеел и пее песни секој и постар и помлад, затоа што за македонецот како и смртта да стана само едно слово на слободата, како што вели поетот Панде Манојлов. Желбата на големиот војвода била да биде закопан токму овде, за да може да ги гледа Церско и Црштанско поле, а желбата на екипата што ја подготвуваше оваа емисија беше да им ги пренесе на гледачите дел од животот на незаборавниот војвода, бидејќи големите борци за слобода во борбите умираат, а во песните и спомените на потомците живеат. Судбината на многу јунаци од нашата историја, како на Александар Македонски, Гоце Делчев, Ѓорѓи Сугаре, Питу Гули, Јордан Пиперката и многу други, била таква што сите тие многу млади умреле. И за повеќето од нив фатален бил бројот 33. Навистина, кус бил животот на Јордан Пиперката, но затоа вечен ќе биде споменот за него, бидејќи јунаците не треба само да ги славиме, туку да го следиме нивниот пример.